На 27 имаме финале за претседател, имаме вонредни парламентарни избори. Имаме целосно поинаква ситуација. Има многу фактори кои што и на државно, и на ниво на изборни единици ќе одлучуваат и ќе менуваат ситуации. И за тоа ние треба да се потрудиме. Тоа што го имаме како цел во Струмица да го оствариме. Тоа значи дека многократно ќе го зголемиме резултатот и наместо 15.000 ќе направиме разлика од 3, 4 и 5.000 према ВМРО-ДПМНЕ. Го имаме тоа у нашите глави и на нашите листове. Тоа го работите сите вие. Да не говориме за тоа што поминало, значи. Ќе ги исправиме сите грешки, ќе ги пронајдеме сите граѓани и ќе го завршиме така како што треба, за да биде добро. За да биде добро за сите нас. Бидејќи Струмица била бастион на СДСМ и ќе остане бастион на СДСМ. Заев три пати, четири пати, пет пати го повикува Груевски на дуел. Груевски не се појавува. Нема ни да се појавува. Денеска му кажа еден бизнис, една сделка у која што заработил пари на граѓаните, открадел 1,5 милион евра. Пак не се појавува да одговори. Пише там со две реченици некој одговор. Ќе се продолжи со таа работа. Ставревски ни шета низ Струмица, ни права спотови на площадо кој што го изгради Зоран Заев заедно со граѓаните на Струмица. Бидејќи Ставревски викаше, шо тај площад, значи 3 милиона евра, колку е подземни улици. Ама сега му е многу убав да се слика, да се шета и да дава изјави, да снима спотови. И да лаже. Лажа од 2008 година, лажа 2011, сега пак ќе лаже. Лаже, лаже и продолжува да лаже. А у Република Македонија не сретнаваме и ниту ние, ниту тие сите наши колеги што се движат меѓу граѓаните, граѓанин што е задоволен, земјоделец што е задоволен, бизнисмен што е задоволен, било кој што е задоволен со животот, со условите за работа, со се во Република Македонија. Шетат исто така и екипата Гошев, Пишев и Силванева Бонева. Денеска беше у мојата мала таму, горе. Знаат активистите. Влегуваат од куќа на куќа и ги лажат луѓето. Мора да им пренесеме дека ги лажат. Значи, не може да биде истина. Дај ги сметките за струја, за вода, за радиодифузна такса. Ние ќе ги платиме, ќе ти помогнеме. Лажат, ќе останат сметките кај нив или кај некој нивни активист и готово. Граѓанинот утре, други ден, како што ни идат, ќе дојдат извршители, наместо 2000, 3000, 5000, ќе платиме 20.000. Ние мора да ги потсетиме и да ги охрабриме сите граѓани за кои што мислиме дека може да го дадат гласот за нас. Не се мал број. Во Струмица не се мал број. Ги има. Треба да ги потсетиме, да сработиме и сите заедно, јас сум сигурен, бидете сигурни и вие, сите заедно на 27 во Струмица да направиме една поголема победа, која што ќе придонесе за целосна победа во Република Македонија.